бре, не дреми. Стани, мрдни, работи нешто. Не седи севезен, леб немаме да јадеме, тој не мрда, си седи вака. И не мрдам. Што ако мрдав до вчера? Пак сиромав си бев и сиромав сум уште. Сиромав си од што си лош, бре. Јас? Ти си, многу ти не си лош од што си сиромав, ти си лош од лошотија, а на такви лоши, да знаеш, и Господ не им помага, затоа си сиромав. Ја настрана. Да, да. И Господ не им помага, не. Не. Ќе бидам ко овие нашиве чорбаџии, што прават метани и на сиромасите, та дури им помагаат на сиромасите. Оти, бре, оти да не им помагаат, ај кажи ми, оти да не им помагаат, а? Арни луѓе, сиромаси, ами арни, чест ќе му направи на чорбаџијата, добар ден убо ќе му каже, ќе го помоли, и ќе му дај нешто. Демек и јас да се лигаам на чорбаџиите. Абе јас за корка леб ќе умрам, ама никому не му се лигаам. Па од лошотија, бре, ти реков си лош, лош си од Бога, така си се родил, од лошотија. Море, само нека станам јас чорбаџија, ќе смеат ни здраво живо да ме лечат, а камоли да ме гибнат. Та, убајни од тебе, жена, убајни. Уф, ти не знаеш што да правиш, бре, ако бидеш богат. Кога си бил ти богат? Па ти кажам и не знам. Море, само нека станам чорбаџија, па чорбаџилакот ќе ме научи што да правам. Да ти немаш друга работа, си се богатиш во умот, ко деца на. Добро, седи, седи. Ако ти немаш работа, јас имам работа. Ќе одам да станам да фатам нешто, а не е лошо и ти да станеш да поработиш, да ти кажам, а не да се богатиш ко деца. Добар ден, пријателе. Добар ден, пријателе. Да те прашам нешто, може? Може бе, пријателе, прашај ме. Абе, тргнав по селава да барам помошник за мојата работа. Ама на луѓево некако не им се оди в град. А мојава работа е за в град. Не им се оставале жената и децата. Па да не знаеш некој човек што е така сам на веков? Абе, пријателе, као се плаќа таа работа, да ми кажеш ти мене? Абе, за плаќање не бригај ле, убаво се плаќа. Ама, нели те интересува што е работава? А? Види, пријателе, тоа што сакав да знам, јас те прашав. Така. Тоа што не сакам да знам, ич не ми е гајле. Аха. Значи, пријателе, јас ова треба да го разберам дека ти сакаш да работаш со мене и за мене? Еми како? Ами шо не кажеш, бре? Нели се плаќа арно? Абе, абе, за пари не бери гајле, бре. Се плаќа како ниедна работа до сега. Ај. Значи, сакаш да работаш кај мене? Како не, бе, пријателе? Работава не е тешка. А, што е? Еми, треба, што се вели, да подкажуваш троа така, да кодошиш, да слушаш луѓево што зборуваат за пашата. И потоа да дојдеш кај мене да ми кажеш се за тоа, разбираш ли? А за пари не бери гајле. Пријателе, демек само тоа е. Само тоа. Само да наслушувам и сетне да кодоша. Е, така, да подкажуваш, да ми кажуваш мене, па после, слушај сега, ама, вака, ќе слушаш, ќе кодошиш, ама се ќе кажуваш, мене ќе ми кажуваш се како што е. Право да кажуваш. Да не лажеш. Демек да не лажам, На правина да не клеветиш. А, пријателе, тоа знам. На правина нема да клеветам. Така. Секогаш право ќе кажам. Ете така. Леле, кога ќе застанам на свои нозе. Леле. Па кога ќе им се вратам на овие од село тука, леле, мори мајко, ќе пропиштат од мене. Бива работава. Бива, пријателе. Е, сега вака те гледам, не пара убаво си облечен. Ќе појди со мене в град да ми ти купам троа алишта, мислам, чорбаџиски алишта, вака, богати што се вели, за да може да се измешаш со богатите, да ги слушаш и после, нели, да ги кодошиш, не? Леле, господи! Значи, тргна работа. Е, шо? И на ова не се надевав, пријателе. Е, лели е така, ај да кинисам со тебе. Чекај полека, бе, нема да појдеш в село да ѝ кажеш на жената и на децата кај оиш, бе, мајката. На жената и децата да им кажам? А, пријателе, ај ќе им пратам абер јас оттаму од градот. Море, ич не им праќам абер. Лели јас чорбаџија ќе се сторам? Ќе си земам друга жена, градска, уба, ѓаволеста. Така, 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 така. Е, пријател, да појдеме, а? Ајде, ова ме бендисуе, ајде, пријател. Тргај по мене. Ајде, ајде, пријател. Е, гледај се вамо. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Dört. Beş. Е, сега вака ќе тераш до крг. Значи, трк. Е, и немој да ми го измешаш броењето, разбираш? Е. А знаеш ли на турски како се вика чај? На турски чај се вика чај. Чај. Кај ми е чајот, бре? Еј! Аман, бре, аман. Види. Повели, повели. А, тешеќур. На турски фала се вика тешеќур ederim. Да знаеш. Ќе научи, ќе биде, ќе биде. Добре. Merhaba, Paša efendi. О, мераба. Како си, бе, пријател? Bin bereket olsun. А, да не ти жеде. Не. А? А гладен? Чак пат. Чак пат. Убо, убо. А ој донеси по едно ашуре, да апнеме малку. Peki, peki, Paša efendi. Ај, ај. А? Како? Го најде ли човекот? Поарен нема на векот. Ај, викни го. Сега. Трговец. Браво! Виде. Браво! Ова пари чини. Еве. Земи пари, бе. Сега земи ги. А, така. А јас уште утре ќе го суредам. Не утре, како утре, денес. Денес, денес. Денес ќе го суредам. Прости ми, велики пашо, ако вака плаќаш. Ајде. Јас трчам уште веднаш на работа. Може да трчам сега? Трчај. Оди. Трчај. Ајде. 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 Алал да ти е, бре, слушај. Многу е арен. Многу арен човеков се погоди. Вакви треба да ми најдеш повеќе. Ај сега, оди викни го оној трговецон што зборувал така. Веднаш, веднаш, паша ефенди, веднаш. Ајде, момче, тури уште по една, ајде. Ајде, ајде, си. Многу ти е уба ракијава, да знаеш. Е, пријатели, чувте ли што се случило со Божина? Еј, страшна работа. Го затворил пашата три месеца во апсаана. За ништо. За ништо. А, за ништо, да. За ништо, за ништо. Кој ли го наклеветил? Кој му измислил таква работа? Абе. Мирен човек на мравка не гази. И кој му измислил таква работа дека зборувал за пашата? Е, Господ знае. А и на пашата не му чини тоа. Требало прво да ја испита работата, па после да го стави во апсаана. Чекај, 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 не туку се сине и не туку зборај многу, зидовите имаат уши, да знаеш. Ќе одиш таму во апсааната да му правиш на Божина друштво да не седи сам. А и куќата може да ти ја земе исто така како на Божина, да знаеш. Ајде, ајде, гледајте си ја својата мака. Е, ајде на здравје. Ајде на здравје. Ајде. на работата, а? Пријателе, само късмет и здравје да ми ти дај Господ што ми ја најде оваа лесна работа. Ау, се наполнив со пари. Чорбаџија прв станав, не знам што да правам со парите. Знам. А? Знам. Ама слушај сега што ќе те подучам нешто друго. Помачи се малку. Овие трговциве и богаташиве да сетат оддалеку дека ти си кодошот. Ево ти така, бе, пријател. Молчи кога зборувам јас. Аха. Кога ќе дознаат дека ти си кодошот, не ќе мораш да одиш кај пашата да ги кодошиш. Тие самите ќе доаѓаат кај тебе да ти плаќаат, за да не ги кодошиш. Разбираш? Е, пријателе, е, од каде толку ум си собрал, та да ми ги кажуваш овие работи? Слушај, кажи што сакаш да ти купам за оваа работа што ми ја правиш. Е, а? Да ми купиш? Ами, сакам да ми купиш 300 рала опинци. Е, се шегуваш, не, пријателе. Не. Ево ти 300 рала опинци, не? Еми, толку сакам. Па сеа ти ако сакаш купи, ако сакаш не мораш. Еве, пријателе, ако е за опинци, 3000 рала ќе ти купам. Не, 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 не. Не ќам 3000 рала. 300 реков. Е, па добро, бе, пријателе, ќе ти купам 300 рала опинци, само големо фала за оваа работа. Од утре, како што ти реков, да се помачиш, да сетат дека ти си кодошот. Тоа да го направиш, за да им ги дособереш парите на овие овде. Разбра? Така. Фала ти, пријателе, ајде, за оваа работа. Остани ти тука уште малку. Јас имам друга работа. Ајде. Е. Добро е, пријателе. Еве ти за маката. Браво. Ај сеа, кажи му на стражарот да го внеси трговецот внатре. Ќе види тој како се зборувало така за пашата. Ајде. Пеки, паша ефенди. Ајде, де, ајде, ајде, кажи, гледаш, нема никој. Абе, нема, нема, ама, о, во апсана. Знаеш колку пари ми собра тој за да не ме кодоши на правиле? И пак не му верувам, да знаеш. Пак, бе, не е тука? Абе, не, не, ама пак не му верувам, ете, не му верувам и кога не е тука. Седни, да, ајде. Ајде, ајде, седни. Е, што ќе се напиеш? А, кој чести? Еве, јас ќе честам, ајде. Не. Јас, јас. Јас ќе честам. Ајде. Ти, пријателе, а ти ваков си да честиш. Јако, де. Ајде, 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 јас ќе честам. Ти си многу бошнак, ти можеш да честиш. Поширок сум, ја, поширок сум, јас ќе те честам. Ајде, ајде, што ќе се напиеш, ајде, ајде, момче! Ела, бе. Е, Чаирчанчето било тука, бе. Јас мислев Коле Јанош од Кавадарци. Слушај. Од Чаирци, а? Да, аха, Чаирчанче. Е, ај, вака, се види. Дај мене ракиче. Чекај, јас ќе му кажам. Ајде, јас ќе честам. Ајде, дој си, дој си по една ракија, еве, за сите, за мене, за него и за него. Мезе, ако можеш да донесеш чаирска алва. Стрико ти Филип што ја праеше. А, така. Ако немаш, донеси што ќе најдеш, зелка, што било. Зелка, зелка. Ајде. Ајде, убаво е. Ајде, и што правите, бе? Како трговијата? Чаирчанче било, а, го знаеш, а? Го знам, го знам. Добро, бе, добро. А како овие ваквите одат? Се е арно, се до сега е убаво. Па да видиме за потаму. Ајде, отвори, Господ знае, ајде. Ајде, немој се. Оп, ајде. Туј. А, велка, аква. Арне. Ај. Ај. Ајде, пријатели, за многу години да ни е денот. Ајде, живи и здрави. А, многу на душмани нека. А, така. Ај, ај, земи ја. Ај. Ај, сега да наздравиме. Ај, да здрави. Ај, за многу години. Пријателе, гласот твој ме бендисуе, една песна да викниш сега. Ајде, ајде, викни, ајде. Го бива за Ами, пријателе, ти да викнеш. А? Јас викнав коледа. А? Засипнав. Ајде. Ај, јас ќе викнам. Дознај. А? Е, многу ти фала, велики пашо, што ми поверува. Оти јас такво нешто ниту сум рекол, ниту направил. И да знаеш, тој кодош многу луѓе направи на зацрни. Знам, А, така. Знам. Само јас ќе го исправам она што сум го искривил. Така да знаеш. Голема грешка направив што му верував. Да знаеш. Само се убедив оти ти си чесен човек. Е, јас, јас. Мене ми беше чудно што Севезден идеше и кодошеше по некого така, разбираш? Ама арно оти ти се осмели да ми отвориш очите. Затоа ти не бери гајле. Оди си сега, а јас него ќе го судам. Оти бе, пријателе, ме кодошиш на пашата, направди Бога. Е, оти да не те кодошем, бе. Па мисли малку, животот е скала. Денес се качуваш угоре, утре се симнуваш удолу, така да знаеш. Ти ли мене ќе ми речеш, бре? Еми ја, кој друг? А, бре, келеш ни заеден. Ако те ватам со ова, грчмакот ќе ти го извадам. Ја. А, не. Ајде, пробај. Ајде, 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 пробај да видам. Да пробам? Ајде, пробај. Ајде, ништо не ми можеш, бе. Ајде, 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 извади му ја душата, грчмакот, извади му. Така, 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 така. Чекај, чекај, душата да му извадиш. Така, така, пријателе, така. Што правиш тука, бе? Тебе те барам. Ќе те носам кај пашата. Што му е на човеков? Кој го уби? Тој, тој го уби, тој. Носи го кај пашата, фрли го во затвора, тој го уби. Чекај, бе. Абе, пријателе, лели ти рече оти се ти ќе тргаш кога ќе дојде лошото. Оти се мене ме праќаш. Води го, води го кај пашата, кај пашата. Море, ајде кај пашата. На бесилка, бре! На бесилка! Зашто, бре? Честити, пашо! Зар толку верен ти бев, па сега до тука дојде? Толку верен, толку народ за џабе да го клеветиш, да го кодошиш и по улица да го давиш таму. А, зошто? За мене срам да ми донесиш? На бесилка да те овезат, за да можат оние што сум ги затворил да ми простат. Оние што сум згрешил само заради тебе. Така да, стража, на бесилка. Ама, пашо ефенди. На бесилка. Ајде, бре, баба. Ајде, бе. Како си, пријателе? О, ти си, пријателе. Јас сум, јас. Е, Господ ми те прати. Слушај, пријателе, ако можеш, куртули ме од оваа ортома. Стварно, никогаш нема да ти го заборавам и ашкол сум дури ќе ти речам. Не бери гајле, пријателе. Сега ќе се качам на дрво и ќе го пресечам јажето. Пријателе, ај кажи ми, шо виде кога испушташе душата? Пријателе, не ми се верува, ама ќе ти кажам. Кажи. Видов 300 рада опинци. Е, пријателе, пријателе, тоа се опинците што ми ги купи мене. Абе, пријателе, јас купував нови опинци, а овие искинати. Шо искинати? Опинците. Ами јас ги искинав, бре, пријателе, јас. Се додека не те донесов на бесилка, сите ги искинав. Ти ме донесе на бесилка? Јас, јас. Кој си ти, бре? Е, ај погледни ме подобро. Ај, ѓавол бил. Ѓавол, ѓавол, ами како? Е, пријателе мој, шо би праел јас кога би немал такви како тебе? Кого би бесел? Кого? Абе, ах, да можам да те дофатам. Абе, кожата фаша по фаша ќе ти ја терам со се опашката, бе. Косата ќе ти ја искубам, бре. Ушите ќе ти ги исечам. Копитото ќе ти го скршам. Бре.